Градоначалникот на Штип Иван Јорданов денеска повторно посочи на задоцнета и неквалитетна градба на неколку локации во Штип. Последен пат незадоволен тој беше од активностите за изградба на игралиште во населба Балканска. На неколку објекти, на неколку, еве да кажам, проекти кои што се започнати, изведувачите имаат надминување на временскиот рок на времето на изградба на одредени објекти, а додека пак на одредени други проекти кои што се веќе завршени, финализирани, се појавуваат недостатоци, односно недостаток на квалитет во изработката на тие проекти. Поради ова, грешките во изградбите мора да се коригираат, а изведувачите ќе платат пенали, дециден е Јорданов. Законската обврска предвидува 2 години гаранција за квалитет после одредена изведба на одреден проект, каде на трошок на изведувачите кои што во минатото, а и на жалост се проследува истото и во овој момент, на нивен трошок ќе мора наново да ги реализираат и да ги изведат сите проекти кои што не се квалитетно изработени и не се завршени. Инаку во Штип се работи на повеќе локации на уредување на улици и тротоари, а завршени се и повеќе игралишта кои денес ги обиколи градоначалникот.